Во периодот на наводнување на земјоделските површини, земјоделците задолжително да посветат големо внимание, апелираат од Ева на Македонија. Од компанијата ги повикуваат земјоделците на внимателно ракување со земјоделската механизација и опрема во близина на далноводите од дистрибутивната мрежа. Особено внимателни треба да бидат додека ракуваат со опремата за наводнување. Извршување на земјодолски активности под електричните водови треба да се избегнува, односно да се ограничи само на оние кои мора да бидат изведувани и во таков случај задолжително треба да се преземат мерки за безбедност. Металната опрема, како што се цевки за наводнување и разни видови на прскалки, во никој случај не смее да дојде во директен допир или да се приближува до проводниците од надземните водови. Не смее да се поставуваат метални цевки за наводнување, паралелно со трасата на надземниот вод и при наводнување, задолжително да се избегнува приближување и контакт на водениот млас со надземните водови. Особено да се обрне внимание и на силината и правецот на ветрот, се вели во предупредувањето од Евана. Исто така порачуваат да не се поставуваат прскалки за наводнување под проводните јажиња и во безбедносните коридори на далеководите од преносната мрежа, бидејќи допирот на водниот мласт со проводните јажиња Може да биде опасен по живот на лице кое се наоѓа под трасата на долноводот, Во близина на електричните водови, цевките за наводнување во никој случај не смеат да се поставуваат вертикално, ниту при нивно празнење, ниту при транспортот. Транспортот на останатата опрема за наводнување мора да биде исклучиво во хоризонтална положба. Исто така, подсетување до земјоделците и дека не е дозволено палење на страништа во близина на долноводите, бидејќи представува потенцијал на опасност за материјална штета на опремата и далноводот, како и загрозување на работата на МЕПСО. Во врска со сите отворени прашања за безбедно изведување на активности во близина на електричните водови, од на Македонија информираат дека стручните лица постојано ќе бидат на располагање.